Православните верници денес ја празнуваат Света Петка Римска, христијанска маченичка која живеела во текот на вториот век. Таа беше воспитана од нејзините родители во христијанската вера. По смртта на нејзините родители го продаде својот имот и го раздели на сиромасите. Иако беше убедувана и од управители и од кнезови да се откаже од верата Христова и да се поклони на идолите, но таа смело и цврсто ја исповедаше Христовата вера и во вториот век пострада маченички за Христа. Таа го прослави Бога и посведочи за вистинскиот Бог, и Бог неа ја прослави, еве, векови наназад ја славиме и прославуваме и ќе се слави сѐ додека постои векот и светот. Денешниот празник собра многу верници во храмовите и манастирите во регионот, а најмногобројни беа верниците во храмот на штипската населба Сењак, која е посветена на светата маченичка Петка. Доаѓаме на црква, посетуваме секои празници. Добри се. Денеска Света Петка, не? Света Петка, да. Решиме тука да дојдеме. Има на повише места, ние тука. Секоја година, ама сега се разболе нешто. Себе. Палиме свеќи се. Моштите на Света Петка Римска се разнесени низ целиот свет, а дел од нив се наоѓаат и во источниот регион. По Божја промисла, еве и ние во Лесновскиот манастир имаме моштички, чудотворни, мироточиви од неа, од светителката која што денеска ја славиме, Светата Параскева, на кој што многу луѓе добиваат исцеление од разни болести и искушенија. Освен овде, мошти од Света Петка се изложени и во манастирот Свети Јован Бигорски.